Бројката на заболени од коронавирусот во Македонија достигна 219. Во изминатото денонокиот, вкупно 18 новорегистрирани случаи, 11 се од Скопје, 4 од Прилеп, во Куманово се потврдени 2 нови случаја и уште еден во Тетово. Бројката на починати и излекувани останува непромената, информира Министерот за Здравство Венко Филипче и додаде дека простор за манипулација со бројките нема. Од ново заболените има и уште еден здравствен работник вработен во клиниката за кардиологија. Еден од членовите на резервниот тим практично на работа проявил симптоми. Сакам да кажам дека ова е случка во делот на ангиосалата, каде што нема лежечки пациенти, туку пациенти доаѓаат само за интервенција на срцето. Во тој дел лекарите во однос на контактот кон пациентите се целосно заштитени, заради тоа што е тоа таква технологијата на работа, но доколку се установи, и тоа се сакам јасно го кажам, дека некој се појавил на работно место свесен дека и претходно има симптоми, тука ќе следат санкции. Од хоспитализираните, вкупно 41 пациент, ниту еден не е поставен на респираторна машина, иако има 7 потешки случаи, 27 средно тешки и 7 со поблаги симптоми. Инаку од вторникот во првата борбена линија против коронавирусот застанаа матичните лекари, а ним денес ке им е поделена и заштитна опрема. Во случај на драстично зголемување на пациентите, Филипче откри дека во функција ќе биде поставена и мобилна болница лоцирана веднаш до инфективна. Во текот на следната недела се очекува поставување на мобилната, ќе ја наречам, болница на просторот до клиниката за инфективни болести. Тука ќе бидат поставени објекти во кои што ќе се сместат близу 130 кревети, со што капацитетот на клиниката за инфективни болести практично се дуплира со соодветни тоалети, со соодветни суви ходници со кои што ќе се комуницира со самата клиника, заради тоа што сметаме дека е добро да се надополни капацитетот таму каде што е всушност експертизата. Според министерот, добро е што линеарно се зголемува бројот на новозаболени, приближно е ист секој ден и не расте нагло. Од министерството соопштија дека се обезбедени 55 респираторни машини, од кои 25 преку Обединетите нации со норвешки пари и 30 кинески набавени преку UNDP со средства на Европската унија.